Код открива од кога хуманоста на Боки 13 се преточи во измами на градежни фирми за пари. Истрагата не однесе до нов случај, изградба на домови за сиромашни млади луѓе. Парите легнале на сметка на блиска пријателка на Боки 13, а подршката наводно ја дала Европската Унија. Зошто истрагата наместо кон рекет се насочува кон лицата поврзани со Меѓународниот сојуз на Боки 13? Ексклузивно за Код, адвокатот на Боки тврди. Скоро сум сигурен дека ќе се обидат сите да ја свалат евентуалната вина за која што во ниједен момент јас не ја признавам, единствено на Бојан Јовановски. Гледајте Код во недела во 19:15.